Виница по седми пат ќе биде домаќин на возобновените Тодорови трки. Годинава во натпреварувањата ќе учествуваат над 300 учесници во 10 различни дисциплини. Од причина што Виница е град на хуманоста, предзнак на претстојните Тодорови трки ќе биде токму хуманоста, односно за прв пат трките ќе бидат хуманитарни. Како и секоја година, ќе се натпреварува во истите дисциплини. Учество ќе земат дечињата од детските градинки, учениците од основните и средното училиште и секако ќе има и атрактивни дисциплини како што се теглење јаже, трка во вреќи, трка со лажица со јајце и така натаму и така натаму. Средствата што ќе бидат соберени ќе бидат наменети на граѓани на општина Виница, за кои ќе процениме дека овие средства ќе бидат неопходни за живот. Годинава, додаде Дончев, имаше и големо расположение од компаниите да помогнат дополнително повеќе заради хуманитарниот карактер на трките. Манифестацијата е поврзана со одбележувањето на верскиот празник Тодорова сабота, а нејзиното возобновување го покрена општината, за да не се заборават спортските обичаи што пред стотина и повеќе години ги практикувале нашите предци. Трките почнуваат в сабота во 11 часот на градскиот стадион во Виница.